Навистина, живееме во век на номадизам, на преселби, на миграции, па и самата сум јас емигрантка, нели, иако заминав доброволно од Македонија, односно причината беше љубов. Меѓутоа, секоја преселба е на некој начин еден крст кој што треба да се носи. Ниту една преселба не е лесна. Словенија е првата земја од поранешните југословенски републики која се приклучи кон Европската Унија. Во почетокот на 90-тите години јас имав чувство дека нас не опфати една еуфорија, дека конечно сме независни, самостојни и дека нешто многу повеќе ќе направиме за Македонија отколку тоа што можеше да се направи во рамките на Југославија. Меѓутоа, како што децениите течеа и како што годините течат, ми се чини дека Македонија е се поназад од таа идеја да се приклучи кон европското семејство народи. И владата мора, која ќе биде формирана, да биде проевропска и не смее да биде декларативно проевропска, туку мора задачите кои се за брзо пристапување кон Европската Унија да ги заврши веднаш. Тоа јас очекувам убедлива победа на Стево Пендаровски. Кај симпатизери и избирачи, ваши, па и генерално, превладува мислењето дека со владата, македонската влада, раководи мала речиса. Не мислам дека раководи мала речиса со владата, мислам дека со владата раководеше СДСМ, негативните поени му се книжат на оној кој е основниот столп на владата, а тоа е СДСМ. Зошто се става тој етнички предзнак? Ние мора да излеземе од овој лонец во кој државата врие веќе 30-тина години. Ново издание на Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.